Експертите бараат повеќе книги за децата. Само на тој начин најмалите ќе се развивале правилно и физички и психички. Го нарековме за сите деца, затоа што сакаме за сите деца да има што повеќе сликовници и книги, поготово за оваа возраст, за предучилишната возраст. Зошто? Затоа што во последно време, за жал, во логопедијата се повеќе истражувања покажуваат дека има многу голем процент на дечиња кои што имаат говорен проблем. Во последно време телевизијата ги заменила книгите, што според експертите не е добро. Знаете како, ако воспитачката во градинката, родителот дома, што повеќе преку сликовница раскажува, со детето зборува, знаете како, телевизијата е еднонасочна комуникација, таа не бара одговори од детето, додека жив човек, кога ќе застане до детето, кога заедно ќе работи со детето, еве, на сликовница, на таков еден материјал, тој исто така, како што ќе му кажува на детето, ќе му пренесува знаења, исто така бара од детето да повтори, да покаже со прстето на сликата, да раскаже за некоја слика. Освен текст кога во прашање се децата, книгите мора да содржат и слики. Илустрацијата треба да представува дејство. Нешто да се случува, да има динамика, за да може детето да ја доживее приказната преку слика. Значи, тоа е првото. Второто, соодносот на текстот и илустрацијата кај малите деца треба да биде 80 или 90 наспрема 10 или 20. Значи, да има 80% илустрации, а 20% текст. Дел од промоцијата на книги за деца и подигање на свеста за поголема потреба од нивно пишување и преведување беше и саемот на литература за деца одржан вчера во Штип.